Кога ќе зборувате за унапредување на физичката активност на работното место, тоа одеднаш кај нас во Македонија вака ви доаѓа како баук, и сега и со гостинот кој што ми е денешен, вака ќе си седам со рацете цело време исправено, да не ме искара, но во секој случај, а имав една пилатес топка горе, требаше да ја земам за седење за во емисија. Младен Ѓуровски, во случајот во оваа емисија е како консултант по однос на темата со физичка активност на работното место, до здрави вработени и продуктивна работа, од аспект на практично спроведување на советите по повод националната конференција која што се одржа во клубот на претениците, а токму на оваа наша тема. Младен Ѓуровски, те знаат повеќе од Бизнис Лига на Македонија, репрезентативец, предходно и слично, значи многу работи кои што се поврзани. Добре дојде. Добро ве најде. Вака, јасно, оваа тема повеќе говорам од практичен дел, него од делов кој во теорија. Си има кој за теорија да зборува. Како си? Па, фала Богу, добро е. Се е кој што треба. И на предавањето, вамо исто бев повикан да го кажам практичниот дел, тоест да ги споделам искуствата кои више 13 години ги имаме во Бизнис Лига, и баш на дело можеме да ги видиме сите бенефити од физичката активност на работените во текот на целата година, да кажеме, не е само парцијално. Ајде да одиме со ред. Кај нас да речеме, ние и по менталитет сме такви, генерално многумина би ги поставиле по знак прашалник и посветеностите на 8-часовно работно време на работна активност за работата, па камоли и дополнителна физичка активност. Но во секој случај, колку на нашиот менталитет, колку на нашиот народ, вие навистина можете да дојдете и да му речете, ајде сега физички ќе бидеме поактивни на работното место. Вака. Да зборувавме за ова пред 13 години, кога ја почнавме Бизнис Лига, ќе беше многу тешко. Зошто? Затоа што кога ја почнавме со Филип самата Лига, ние идевме од компанија во компанија да објасниме, прво, дека ќе постои такво нешто. Во сите компанији не идувавме на тоа дека што е, зашто е, како би било, па после дека ќе се организира, па после дека е добро за вработените, па после зошто е добро за вработените, се до моментот додека стигнавме да сами го видат бенефитот од ова што сега ние го правиме. Што значи тоа? Тоа значи дека долг пат, макотрпен пат од 13 години за некој да свати дека е тоа добро за неговиот работа. Поентата сега, во овој момент, е дека светскиот тренд налага дека вработените во компаниите треба да спортуваат. Она што пред 13 години или пред 10 години сме го гледале дека стануваат во странство 5 часот пред работа, па тренираат, па се грижат. Да, па тоа трчаат од Савајле, па се враќаат назад, се тушираат, па тоа само на Холивуд филм го имате. Така е, или? Сега тоа дојде во Македонија. Требаше не многу, само 13 години. Сега јас ќе зборувам за мене, како би имале конкретен пример. Ја како бивши спортиста, не престанав никогаш да тренирам. Значи никогаш. И кога завршив со спортот, не кошарка. Тоа секогаш ме интересирало. Спортистите кога ќе престанат или ќе се пензионираат, дали 80% не тренира. Значи, даде сега цел живот тренирал, така. Па сега. И сега јас бев свесен и за моето ментално здравје, и за физичко здравје, и кардиоваскуларен систем, и така натака, и јас продолжив да тренирам. Јас, ако во текот на денот немам тренинг, тоа го чувствуваат сите. Значи, мојата енергија не е канализирана, нервозен сум, жена ми дома го чувствува, тоа го чувствуваат кај мене на работа. Така да, мислам дека, тренувајќи од себе, сите вработени, која би го практикувале тоа како тренинг, еве сега више, гледаме и во компјутерски компанији, и во другите компанији, дури и на работното место имаат, кој има теретана, кој има пинг-понг маса, кој има пилатес сала, затоа што по 3-4 часа напорна работа, имате тренинг и се враќате нов, со свежа енергија, со свежи мисли. Значи, мислам дека е многу добро. Притоа, ако ја земеме Бизнис Лига како проект, добро. Видите што се случува. Сме имали ситуација каде што двајца колеги контактираат со години, на мејл. Се немаат видено. Едниот работи во Каладарци, другиот работи, не знам, во Кичево. Со Бизнис Лига, тие се тим,
доаѓаат едниот од Кавадарци, другиот од Кичево да ги бранат боите на својата компанија. Значи, не само што менталното здравје се подобрува, него самите вработени чувствуваат и припадност. Значи, тие се борат за својата компанија, да освои што подобро место. Не, и некои работи кои во моментот не можеле да си ги согласат на работа, после спортувањето на пиво, ги согласуваат многу побрзо и многу подобро. Младен, кога зборуваме за физичка активност на работното место, веројатно, то прво треба да се смени целиот начин на размислување за тоа дека вежбањето не е само за тие што сакаат да изгледаат убаво, во смисла физички, или дека не е само за спортистите. Бидејќи имате многу луѓе кои што кај нас ке ви речат, ајде сега јас ке вежбам на моји години, за повозрастните генерации зборувам, но постојат вежби и практики кои што може да се применат за сите. Значи, вака. Сите имаат погрешно гледиште на вежбањето. Нарочито луѓето што никогаш не вежбале и прв пат треба да се соочат сега со тоа. Поентата е, сите мислат дека ако ти вежбаш, ти треба да имаш стомачни и да имаш бицепс. Не. Значи, ти вежбаш пред се за да си го одржиш здравијето. Што значи тоа? Тоа значи дека мускулите после 45-та година го губат својството. Не само мускулите, го губат својството и тетивите, го губат својството и вените, значи организмот старе. Ние со вежбањето го враќаме во нормала. Што значи тоа? Не е вежбање само да влезеш во теретана и дигаш тегови. Туку вежбање е и прошетка, вежбање и стегање. Значи, што е многу битно. Моје мислење е дека, тоа е, јас ќе кажам од мој пример како моја грешка. Јас и до ден денес во трка со времето, одам са бајле на тренинг и не си истегам и тргам на работа. Вечерта го чувствувам тоа. Вечерта значи, се јавува да. Казната. Значи, затоа што мора сите да знаеме професионалниот спорт носел и многу операции и што све следи со него, тоа се нормални работи за нас, за кои сме се бавиле со спортот. За нормален човек не е нормално да имаш оперирано и рамо, и вилица, и така натаму. Поентата е дека, кога ќе дојдеш ти до тој стадиум, да знаеш, да си го знаеш телот, да го чувствуваш телот. Значи, сите викаат дека сега све брзо иде. Јас мислам дека не, иде споро, затоа што ова требало ние да го знаеме со години, во Кина више го има ова и во сите овие поразвиени земји. Знаете, на природата и требало многу време да таа да биде вака складна. Значи, кој одиш на планина и гледаш река, гледаш шума, сиво таа тишина и гледаш колку е тоа схладно. Тоа е како една хармонија, како опера да слушаш. Истото и со човечкото тело. Значи, човечкото тело треба да биде складно. Не развиено, не ослабено, не здебелено, него складно. Значи, човекот кој ќе стигне да си го знае телото, да знае што следи. Например, јас вчера почувствував болки во кичмата и јас знам дека нервот на L4, L5 дискусот ми е укочен. И станувам, савајле, и ги правам вежбите за да го пуштам тој нерв. И кога одам на работа, јас немам проблем дека чувствувам налагодност, ме боли кичма, па затоа сум нервозен, па и со клиентот сум нервозен. Сите кога ќе си го знаат своето тело многу по-добро, ќе им биде и во работниот однос, и во секојдневниот живот, и во односот со другите луѓе, и во комуникацијата со другите луѓе. Тоа значи дека треба да се слуша телото, дека кога постои одредена нелагодна удобност, дека таа неудобност треба да се реагира. Така дека е. Не може тоа да се остави, ке помине. Кога сме над 40 години, се зборувам, тогаш знаеме, више сме завршиле со кариера или никогаш не сме тренирале, знаеме дека влегуваме во една посериозна старосна граница, посериозна више ја минуваме, и треба тогаш да даеме отпор. Што значи тоа? Да не му даваме на телото да стари. Значи да го пролонгираме тој процес, веројатно. Така, најдобро го правиме, не со ботокс и
и пластична хирургија, не сум против тоа, но најдобро, најдобро се прави со тренинг. Најдобро. Значи, самото тело го дигаш максимумот на издржливост, ја дигаш границата. Значи, ако ти си можел, не знам, да ја направиш една вежба на 40 години, ти гледаш дека паѓа, продолжуваш да ја правиш, да ја правиш до 50, до 60, само да не му дадеш на стилото да се отроми, да се олени, да, да влезеш во мајндсет која ќе кажеш, стар сум и не можам. Тоа е убиство. Значи, убиството е првиот момент кога викаш стар сум, не можам, тука почнува све. Тука почнува. Значи, прво тоа мора да се работи на тоа, така, па после вежбањето. Така е. Така е. Дали за секоја една генерација, бидејќи еве ги споменуваш возрастите, ние кај нас имаме работници кои што работат до 62, 64 или 67, зависи во дел на најстаро, зборувам сега за таа старосна граница на работници, дали за секоја една генерација си има посебни вежби кои што можат да се прават? Да. Дека секој може да има различен пристап на физичка активност. Многу е битно колку тренирал во текот на, на животот. Значи, секако дека се намалува тренингот како стареш. Но ако... Е, сега, види, тука има една работа што секогаш ја потенцира. Многу е ризична категоријата која не се бавела со спорт и отеднаш почнува се бави со спорт. Мора да потенцирам. Од помодарство. Значи, мора да го знаете тоа. Што е битно до тука? Тренира младен, тренира, не знам, овој, и ние викаме... Не ме спомна, бидејќи знае дека не тренирам. Отлично, добро. Не се знае тоа. Добро. И, ајде, сега почнуваме сите. И сега, што е... Да, сега ќе гледам младен дека тренира, се слика по Инстаграм, и сега ќе одам и јас ќе тренирам прв пат во живота. Така, и сега почнуваме. И треба да почнеш, да. Ајде, почнуваме. Ама, под строг надзор, под лекарски преглед, под тренер кој те, значи, не никако сам. А затоа што ми се има случајно многу пати да ми се јави човек и да ми каже, е, абе, почнав да тренирам, што? И сега, конкретно, кросфит. Тоа... Да, тоа малку, мене опасно ми е за луѓе што немаат никакво искуство, ми е... Значи, тоа изискува голем напор, пулсот е во текот на целиот тренинг на многу, на многу високо ниво и сега... Ти го оптоваруваш срцето, ги оптоваруваш сите тетиви, оптоваруваш се, а не си свесен што правиш. Значи, се треба да е, значи, полека, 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 за да се стигне до негде. Значи, тоа го зборував и на конференцијата, во бизнес лига ние сме имале ситуации каде што сме имале срце в удар. На надпревар срце в удар. Значи, при тоа сме имали лекарски преглед и се што треба и цела потребна документација, човекот се спасил и денеска игра фудбал, се е супер, но сакам да ви кажам дека тоа се ризични години и треба да е тоа дозирано, подредено на таа возраст. Не можеме ние, пошто имаме многу луѓе, нарочито бивши фудбалери, кошаркари, спортисти. Они мислат дека уште можат. Како 20 и нешто години кога имале. Тука се појавува најголемиот проблем. Сега, знаете, тоа се... Сме имали да се скине тетива, сме имали срце в удар, сме имали... Но, велам, ако се бивши спортисти, тоа се мали хирушки захвати за нас, за 4, 5, 6 месеци тие се враќаат на терен и еве, уште играат бизнес лига. Всушност препорачува бизнес лигата, да речеме, на работодавачите? Што им препорачува во однос на ова прашање? Па вака, ние сме фокусирани... Бидејќи, еве, конкретно да речеме, јас имам фирма, ве викам да дојдете и ви велам, сакам работниците да ми имаат физичка активност и сакам некако да направиме еден тим кој што ќе се надпреварува во одреден спорт. Значи, вака, кај нас е забавата на прво место. Добре. Значи, и тоа го потенцираме. Резултатот не ни е битен. Значи, најбитно ни е вработените да добијат добар третман, да им е забавно, тимбилдингот на едно многу високо ниво и една работа која во бизнес лигата е под голем бенефит е остварување на нови бизнес контакти.
Значи, во бизнес лига вие ќе сретнете некој што не може да го сретнете во обичен ден, затоа што сите знаеме како сме растрчани со работа и сега не може да се договориме ни кафе да испиеме со некој, но во бизнес лига, во опуштена атмосфера, ќе го сретнеш, па тука се, нели, и нови бизнеси се отвараат, и нови видици, и се разговара за други ширења на фирмата и така натака. Мора да напоменем дека бизнес лигата е устришка франшиза, не сме ние многу паметни, па сега сме измислиле, сме измислиле нешто. Видете, ние сме многу мали, да не се лажеме. Значи, Македонија е многу млада и мала земја и ние уште копираме што е и фер. Да, и што мене ми е многу природно. Така е. И, значи, уште крадеме од другите земји што треба да крадеме. Моето мото е да ги украдеме само добрите работи. Да, согласен. Да не земаме тоа што не треба, него ова што гледаме дека е добар пример, дамо да го преточиме тука. Да не се лажеме дека ние сме сега многу паметни, па ние ќе измислиме нешто ново. Тоа многу тешко. Ако има некој таков, тој више не е во Македонија. Да. Тоа е више заминат, го имаат земено, го имаат препознаено. Значи, тоа е вистината. Што вели праксата од соработката со фирмите, со работодавачите, дали на вистина, да речеме, нивните работници стануваат попродуктивни доколку имаат редовна физичка активност? Па видете, штом самата лига обстоива више 13 години, значи имаат бенефит фирмите. Никој од работодавачите не е наивен, нити па така стигнал до тоа работно место да не процени идеја или да не процени лоша идеја. Доколку идејата е лоша, секако, дека лигата ќе беше година, две, три и толку. Фактот дека сега се појавуваат лиги кои ја копираат лигата, далеку се од тоа, но говори дека лигата е успешна. Самиот бенефит на самите работници го чувствуваме ние низ разговор со нив. Значи, самите работници нас ни кажуваат дека, да кажеме, вечер ти играл утакмица, по утре дента на работа сите се собрале, па имале состанок, па разговарале за утакмицата, па дел од нив ги зезале зашто изгубиле, па дел од нив се херои, ги има по сите портали зашто дали не одал 3 гола, не одал 5 гола. Значи, они се звезди во својата компанија, доколку допринеле за победи нивната компанија. Има случајно и многу играчи, да кажам, вработени, да преминат од една во друга компанија затоа што играли многу добро фудбал и добили поголема плата во друга компанија. Да, без разлика на работата што ја работат, туку поради тоа да бидат во така добра е лига за лигата, за да победи тимот. Така е. Следна година. Така интересен е пристап за хедхантинг, за ловење нови вработени. Да, значи, лигата е озбилна. Значи, не знам како да ви објаснам, има за да се организира една утакмица, еден надпревар, 15 луѓе се инволвирани. Значи, тука има човек што слика, човек што пишува текстови, има доктор, има обезбедување, има човек што е заложен за статистика, има делегат, лайвстрим. Како првенство се одигрува? Да, јас се сеќавам кога почнавте последен пат младен ми гостувал пред десетина години во емисија и тогаш баш за бизнис лигата зборувавме, јас како тотална аналфабета за спорт, ми беше многу интересно како тема, морам да признам, и од тогаш редовно го следам, и оваа тема произлезе токму од следењето на работата на бизнис лигата. Младен, што е тоа што следно планирате како организација сега, наскоро? Па вака. Ти знам дека имаш и ски школа и тоа, се занимаваш се, сега ти е таман времето дојдено. Да, значи, малку растргнат си, морам да признам, ама добро. Така е. Значи, јас и Филип сме заедно во бизнес лигата. Филип е, меѓу другото, нели, и во Avalon продукција. Нели, тој го работи маркетинг делот, ја го работам спортскиот дел. Искрено, ние имаме многу проекти, многу работа. Во овој момент не планираме никакво ширење. Наредна година сигурно нема да има ништо ново, но во догледно време планираме некои нови проекти. Исто за вработените во компаниите, кои би биле интересни, но не сакаме ништо да направиме без да имаме некоја позадина за нас. Што значи тоа? Например, која би правеле нешто со
трчање би седнале со Атлетска федерација, па би договарале со Атлетска федерација, доколку би правеле нешто со пливање, би седнале со Пливачка федерација, па би договарале. Значи, сакаме да стои нешто за нас, како што стои во бизнес лига. Ние бизнес лигата, знаете и сами, тоа не е ни текнало нас, па сме направили лига. Него не ја има и во, не знам, и во Босна, и во Хрватска, и во Словенија, и во секаде. Так. Ние успеавме само добро да го имплементираме проектот и да го донесеме тука. Поентата беше што, кога го превзеовме целиот проект, тој беше наменет за аустријско тржиште, да кажем. И имаше право да играат играчи што не се вработени во компаниите, доколку компанијата е мала, па тоа во Македонија се злоупотреби, па почна да носат луѓе од надвор, па за да не прерасне тоа во турнир. Не се... Спортисти ви подметнува? Да. Значи, тоа беше на почеток. И ние успеавме, Филип, да направиме други правила, кои им ги презентиравме. Им кажавме дека, сепак, ова е Македонија, ова е Балкан, ова е мала земја, секој сигурно се знае, и дојавме до заклучок дека мора да бидат само вработени, па тие го прифатија тоа, па за разлика од, еве, од бизнес лигата во Босна, ние имплементиравме многу нови работи, значи од лайвстрим, од слики, од текстови, од... Они ништо од тоа нема. Значи, малте не бевме на овие простори први што на тоа ниво ја издигнавме лигата. Пионерски. Значи, да кажеме, направивме 30 работи повише од тоа што бараше самата лиценца. Као искуството му е во спортот и искуството на Филип во организација на концерти и така натака, кога ги споивме, ги сублимиравме во едно, се роди овој продукт. И мислам дека многу работи од нас зедоа и хрвати, и словенци, и босанци. Мислам, тоа е тоа, не без лажна скромност, него едноставно ние сакавме да дигнеме лигата на тоа ниво на кое што е се, дигнавме, некој уште не може да го достигне тоа ниво, иако се во понапредни земји од нашата. Кажи ми, во однос на она што порано ти беше главна професија, односно професионално додека се бавеше со спортот, младите генерации кои што денес доаѓаат, дали се советуваат со вас по старите генерации? Има ли комуникација воопшто на тоа? Јас имам престанато со кошерка пред 13-14 години. И од тогаш навака нити разговарам добро за кошерка, нити гледам кошерка. Добро. Значи не фер. Мислам дека, знаете како, секогаш сум имал мислење за луѓето што зборат за минатото дека немаат што да кажат за иднината. Mm. И стојам за тоа до ден денес. Секогаш кога некој ми почнува реченица со јас кога бев, или да ти кажам јас, тоа ми е некако, знаеш, мислам дека тоа треба да остане спакувано тамо кај што било, а има и уште една работа што јас за себе си немам некој високо мислење како кошаркар. Не се доживувам дека сум бил некој кошаркар што направил некоја кариера или... Едноставно, го немам тоа така. Сум очекувал многу повише и мислам дека сум пружил многу повише напор од тоа што сум го направил. Дали тоа било околностите биле такви, дали тоа било можеби среќни моменти, дали тоа било дека не сум имал доволен талент, дали тоа било дека не сум работел доволно, мада тоа не се сумнявам дека не сум работел, сум работел, ама имало нешто што тоа било така. И сега, кога секој се враќа наназад и за себе се зборува, ја можев така, ја можев вака, или не знам, ја бев, секој можеби си се идеализираат. Ја не сум тој тип. Мене не ме занима тоа. Ја знам што сум сега и што би бил во иднина. Значи, мислам дека луѓето имаат голем проблем, нарочито од професионалните спортисти, со своето его. Не, тоа може да го кажеме од нашава професија во однос на новинарите. Веројатно во секоја една професија суетата е многу сериозна, особено кога имате јавна професија, кога се што работите го гледа јавноста. Е, баш тоа се, да. Значи, баш тоа се сакав да го кажам. Знаете како, професионалниот спортист има голем проблем кога дојде на надпревар. Тој мисли дека луѓето се дојдени да го гледаат него, а не надпреварот. Суштината и вистината е друга.
ти идеш да ја бодриш Македонија, не идеш да го гледаш кошаркарот кој игра. А тој е само еден мал дел од таа карика и тој треба се да направи за да победи тимот. Многу е тешко и многу време треба да помине, баш тоа со природата што го објаснив преска, за да сватиме дека сите сме исти, сите сме... знаете како, не постои некој во Македонија што е... Јас сум видел доста, пошто на 14 години сум малтене играш сам си и гледаш работи, не постои никој во Македонија што е, да кажеме, висока класа, како што... Ни типа негде во светов постои тако. Так. Сите на крајот сме болни. Так. Сите на крајот имаме 90 години. Сите на крајот завршуваме со смрт. Не е ова... сите... егото која проработува, сите во еден момент мислат дека се бесмртни, сите се најаки, сите имаат најдобра девојка, да, сите... Да, впрочем. Да, од режијата веќе ме караат, но со ова одлично за затворање на емисијата, дека мора да завршиме. Младен, ти благодарам, ми отвори неколку идеи за теми за емисија, така што ќе ти се јавам. Ти благодарам многу.